Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Добре дојдовте на Криволак. Ова е одличен ден за армијата, за македонската одбрана, но ова е и одличен ден за нашето стратешко партнерство со Соединетите Американски Држави. Со Соединетите Американски Држави и нивните вооружени сили заедно го планираме развојот на Криволак, заедно работиме на развојот на Криволак, а веќе оваа пролет ќе продолжиме заеднички и да го користиме како еден феноменален, не само локален, национален капацитет, туку пред се како НАТО капацитет. Како што знаете, уште минатата година, во подготовка на вежбата која што годинава ќе се случува токму на Криволак, инженерискиот баталјон на Армијата на Република Северна Македонија ги започна подготовките. Меѓутоа, уште од тогаш знаевме дека во овој проект и во овој развој на Криволак ќе бидеме заедно со Соединетите Американски Држави и заедно со американските вооружени сили. Очекуваме веќе во средината на март нивниот 15-ти инженериски баталјон да дојде тука на Криволак и заедно со нашите инженерци да продолжат да работат на развојот на полигонот. Ова е сојузништво на дело. И ова покажува дека заедно знаеме да планираме, заедно можеме да вложиме во изградбата на Криволак, но се со клучната цел да бидеме подобри сојузници и заедно да можеме да спроведуваме и заеднички вежби, но и заеднички борбени дејствија. Сакам да најавам дека доаѓањето на овој инженериски баталјон од Соединетите Американски Држави ќе биде само подготовка за вежбата која што оваа пролет ќе се случи на Криволак и на која што очекуваме и покрај пандемијата над 2000 припадници на војските на Северна Македонија, Соединетите Американски Држави, Бугарија и Грција да учествуваат во една голема вежба која што ќе биде поуспешна и затоа што на време инвестиравме и ние со нашиот буџет и со нашите сили, но и Соединетите Американски Држави. Оваа и следната недела, мислам дека се две недели кои ќе покажат на кои се различни начини соработуваме со нашиот стратешки партнер и во подготовки, и во реализација, и во заедничка борбена готовност. И тоа зборува и за длабоките, долги политички и одбрамбени односи кои што ги имаме со САД, но тоа зборува и за нашата амбиција, не да бидеме само член на НАТО, туку да бидеме вистински сојузници кои што знаат да придонесат. Како што видовте и минатиот пат, не е само да ги чекате американските инженерци да дојдат и да ви помогнат. Задачата на вистински сојузник е да обезбедите механизација, да обезбедите луѓе кои што знаат да ја користат, да обезбедите и ваши финансиски средства со кои што ќе покажете дека не чекате решенијата да ви дојдат од друго место, туку сте подготвени заедно да сработите. Сакам да се заблагодарам на амбасадорката Брнс за големата поддршка која што ни ја дава и амбасадата, меѓутоа и нивниот тим во Министерството, Одиси тимот, со кој што правиме навистина амбициозен план како Криволак да биде подобар НАТО капацитет. И за тоа сме подготвени и ние да финансираме од нашиот буџет, но да за тоа помагаат и Соединетите Американски Држави. Денеска имавме прилика од нашите и американските претставници да чуеме навистина многу амбициозен план, не само за оваа година, туку и за потенцијалните вежби во 22-а година, но и за следните неколку години во кои само од страна на САД ќе обезбедиме финансирање и поддршка на пет проекти со кои различни точки на Криволак ќе ги намениме за конкретно воено извежбување. И со тоа ќе бидеме и конкурентни, со тоа ќе можеме да придонесеме, со тоа на некој начин ќе можеме дури и да обезбедиме и финансиска надокнада, бидејќи еден дел од сојузниците бараат вакви места каде што овие вежби се возможни, каде што имате доволно голем простор. Денеска ќе имаме прилика да видиме до каде е стигната работата со инженерците, меѓутоа мислам дека главната порака е дека кога си дел од силен сојуз како што е НАТО и кога имаш сојузници на кои можеш да се потпреш и ти, односно ние, стануваш подобар. Ви благодарам. Well, thank Thank you, everyone. I really, really thank my Најнапред, дозволете ми да се заблагодарам на министерката Шекеринска и на генералот Арсовски, што се и беа мои домаќини денес тука. И навистина секогаш сум импресионирана од професионалноста и од стручноста на војниците што ги сретнувам. Навистина ми претставува задоволство што имам можност да ја видам нивната стручност не само генерално, туку што можам да видам како тие се подготвуваат за вежбата Одлучен удар. Секоја единица од Соединетите Американски Држави која се обучувала тука имала само пофални зборови за Криволак и за неговиот потенцијал и знам дека сите, кога ќе дојдат тука, еднаш се уверуваат во тоа што има, можат да го видат. Криволак е извонреден капацитет за Северна Македонија и навистина ги ценам вашите планови што инвестирате и го развивате овој полигон за обука и тоа ќе ги поддржи не само потребите за обука кои што Северна Македонија ги има во моментов, туку и идните потреби, затоа што во моментов, како што знаете, војската се модернизира со нова опрема, односно лесните оклопни тактички возила и страјкери, и тоа претставува навистина голема поддршка за и посложени комбинирани обуки со американските и со регионалните партнери, сојузници на НАТО. Исто така, САД се, како резултат на тоа, навистина посветени да ви дадат поддршка во вашите напори за унапредување на полигонот Криволак и на тој начин да постигнеме еден одржлив момент за да поддржиме оваа вежба која што ќе се случи летово и многу други вежби во иднина. Ви благодарам уште еднаш што ми дадовте можност да ви се обратам и навистина ве чекам повторно да се видиме кога ќе се случува оваа вежба Одлучен удар. To develop Krivolak in a sustainable way that will allow you to use it for complex regional operations, regional exercises long into the future. So once again, thank you. Thank you for being here, and I'm looking forward to seeing you all back here for the exercise Decisive Strike very soon. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.